Stanimir Panajotov je samo jedan od onih koji na draga volja održava besplatni predavanja vo sklop na festivalot. To izboruva se na tema planetarna psihopatologija i komunistička demokratija. To će biti jedna kratka prezentacija na suvremenata sustojba vo globalen plan, preko jedna kritika na veke postglobalizacijata, na, tako da kažeme, една планетарна психопатологија која што е предизвик и последица на глобалната економика на developmentalism се вика, значи на едно бесконечно, еден бесконечен развој за профит кој што ќе го уништи на крај самата дилема помегу екологија или економика. Значи, тоа ќе биде во суштина поентата за која што ќе зборам и од таму ќе одиме да дебатираме на концептот за демокрација преку концептот за комунизам во реформаторски постлевичарски план. Тој проблем веќе, како што се развива се понатаму, човештвото се повеќе станува поголем. Става поголем само во соглед на тоа дека човештвото ќе се уништи како само себе, ако продолжува да се соочува со таа фалшива дилема екологија или економика. Не постои човештво ако не постои environment, средината во која што тоа да биде самото себе. А современата состојба, дури на Балканот да не е толку артикулирана моментално заради економски предизвици, е ствари таква. На крајот на крајштата нема луѓето да ја уништат планетата Земја, туку планетата Земја ќе ги уништи луѓето. Значи, може да се каже тоа, ама тоа пак оди со минување на козен ефект. Знаете, бидејќи човештвото е причината на тоа уништување, туку не Земјата. Земјата е само рецептакл. Одбранен систем има. Да, има собствени ставови, така да. Јован Петрушевски е млад уметник кој студира на Ликовната академија во Скопје. Графиката е она што го интересира и кое сака и понатамо да го истражува. И тој се приклучи кон фестивалот со своја изложба на флуидни портрети. Идејата беше постоеше од веќе неколку месеци, меѓутоа немав некој конкретен датум за изложбата, ниту пак некој период кој би сакал да реализирам. Се појави фестивалот, ме поканија и решив да ја сремам за фестивалот. Која е темата на изложбата и колку време е работа се? Темата на изложбата е, мислам, насловот на изложбата е флуидни портрети и кажа малце повеќе околу тоа. Тоа е сублимат на некои мои истражувања во областта на цртежот, мешан медиум, нешто помеѓу цртежи и слики се опрашање, а времето на спремањето, не знам, траеше околу некои две недели. Со оглед на тоа дека се работи само за пет дела кои се во поголем формат, 50-70, сметав дека тоа е некој доволно време. И ако беше под притисок малце, заради рокот кој го имав поставено од страна на фестивалот, не, од датумот на отварањето. Тоа се сите реални луѓе од твоја близина? Да, тоа се луѓе кои што чии лица ги гледам секојдневно и сакав преку портретот, бијајќи е една од најстарите ликовни дисциплини, да не е начин да ги прикажам ликовите како што јас ги гледам, со целата нивна динамичност. Бијајќи портретот е доста статичен сам по себе како ликовна дисциплина, го обработив со илустративен ликовен јазик, со таков израз на кој што ќе ми давам динамичност на портретот, се прикаже оној флукс, она состојба на постојана промена кај ликовите кои ги познавам. И тоа е во главно тоа што ме инспирираше за изложбата. Гледаше во живо, ги скицираше или како? Никој нема трпение да мисли во живо. Не, само направи фотосесија со секој модел, со секој од тие мои пријатели и избрав некои фотографии без нивна дозвола, без нивно прашање.
кои што мене ми се допаѓа, кои што сметам беа, дека беа доста пригодни за изложбата. Што друго работиш на поле на уметност? Па, јас сум студент по на Ликовната академија во Скопје, факултет за ликовни уметности, оце графика, и тоа е моето поле на експертиза графика и графички дизајн, заедно со графички дизајн. Така да имам влијание и од традиционалната уметност и од применетата доволно, така да тоа што го правам е некој микс помеѓу. Планираш понатаму да истражуваш, да бараш некои нови моменти во уметноста, како е овие флуидни портрети што ги нареца? Секако да, мислам тоа е целта на секој студент со кој нели на факултет за ликовни уметности, мислам дека според мене е целта. Имаш ли доволно слобода и за да ја разработиш цела таа фантазија, нели да ја ставиш на платно, да речам? Не сум да слобода, мислам дека до сега немам сретна тоа некој лимитирачки фактор во парен во нашата ликовна сцена. Колку што знам, колку што сум јас упатен до сега, се постои во една голема слободна средина, без, сметам, без цензура. Така да, тоа е тоа што не е свото слободата. Да се надеваме дека и понатаму ќе се одржуваат слични фестивали каде секој може да даде свој придонес и да научи нешто ново.